Кочанската локална самоуправа инкасираше близу 4 милиони денари од продажбата на градежната парцела во местноста Виничка Вада во близина на зоната лесна индустрија. На распишаниот тендер за јавно наддавање се пријавил заинтересираниот купувач, заради кој и беше започната постапката за продажба. За сега од општината се уште не се соопштува неговото име, иако во јавноста веќе се пласираа информации дека се работи за сериозен странски инвеститор, кој ќе реализира нов капацитет. Негова обврска е да вработи 200 работници на неопределено време, и тоа првата година од добивањето на решението да вработи 100 лица, а во наредните две години уште 100, за што ќе треба да достави доказ до Општина Кочани. Исто така, еден од условите при продажбата на парцелата беше објектот што ќе се гради да не биде со помала површина од 8000 метри квадратни. Дополнителните услови се со цел за да се направи градежна парцела да се продаде на таков субјект што е стварно заинтересиран за инвестиции во општината, што ќе обезбеде поголем број на вработувања во општината, што ќе допринесеме и ние во намалувањето на бројот на невработени лица, а се со цел за развој на оваа општина. Па ние очекуваме дека веднаш по продажбата потенцијалните инвеститори што најавуваат дека ќе и веќе имат поднесено барање за јавно надавање, најавуваат дека веднаш после продажбата ќе започнете со изградба на објектот, што во блиска иднина, отприлика за една година, би очекувале да проработи тој капацитет. Почетната цена за метар квадратен изнесуваше 61 денар, а странскиот инвеститор кој ја купил парцелата бил единствениот понудувач на јавниот тендер.